Добра ви вечер. Се надевам дека сте подготвени за вечерашното лото извлекување. Само да ви кажам на самиот почеток дека нашата седумка изнесува над 1 380 000 евра, односно над 85 200 000 денари. Ви посакувам среќа на сите вас кои што сте ја предизвикале истата и сте дел од вечерашното лото извлекување. Само да ги поздравиме членовите на комисијата и може да ги извлечеме среќните лото броеви. Добро вечер за вас. Господја Елена Стојмановска Тортевска, вечер во улога на претседател. Господја Елена, направена е она потребна проверка, како и секогаш, впрочем. Дали можеме да започнеме? Можеме да започнеме и ова извлекување, значи, ќе биде под будното око на комисијата, сѐ е подготвено и може да започнеме. Така, ви благодарам многу. Подгответе се каде да не следите во овој миг. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 34-то коло е 6 708 810 денари. Има одиграно 223 627 лото комбинации. Фондот на добивки е 3 354 405 денари и фондот за седумка над 85 400 000 денари. Одлична сума, фамозна седумка. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Лото пријатели, ви посакувам многу, многу среќа. И го имаме првиот вечерашен број, тоа е бројот 9. Заокружете го бројот 9. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото седум број. Следниот извлечен број е бројот 31. Го извлековме бројот 31. 9 па 31, на ред е третиот број. Ве потсетувам дека нашата седумка изнесува над 1 380 000 евра. Сума која може многу нешто да промени во вашиот живот. Во меѓувреме го имаме и следниот број, тоа е бројот 1. Заокружете го бројот 1. 9, 31 и 1. Тоа се трите вечерашни лото броеви. На ред е следниот број. Четвртиот лото број е бројот 14. Го извлековме бројот 14. Како што можете да забележите, во овој миг со четири погодоци има 203 добивки. Го имаме и следниот број, тоа е бројот 10. Петиот извлечен број е бројот 10. Овој број ни донесе 10 петки и многу добивки со четири погодоци. Шестиот број е на ред, а тоа е бројот 33. Заокружете го бројот 33, овој број што ни донесе многу добивки со пет погодоци, со четири погодоци се разбира. Сѐ уште немаме шестка. Ја пропуштаме можноста за седумка, но играме, нели, за добивка со шест погодоци. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 35. Завршуваме со бројот 35 и да видиме што ни носи овој број. Една шестка вредна над 700 000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 9, 31, 1, 14, 10, 33 и бројот 35. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 9, 10, 14, 31, 33 и бројот 35. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва славиме за што? За една шестка, вредна 781 142 денари. Со пет погодоци имаме 134 добивки со вредност од 3886 денари и со четири погодоци имаме 2502 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 86 380 000 денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка, посебно до овој наш среќен добитник на добивка со шест погодоци над 700.000 денари. Доколку не следите во овој миг, ова се однесува на среќниот добитник на шестка, нека не заборава дека веќе во понеделник може да го контактира контакт центарот на Државна лотарија, да дојде во просториите на Државна лотарија, за да можеме, нели, да ја потврдиме и исплатиме оваа добивка. Во секој случај, честитам и на сите останати кои што се најдоа на нашата среќна листа, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе проследите еден интересен прилог. Прилогот се однесува на нашето ново отворено продажно уплатно исплатно место на Државна лотарија, кое што се наоѓа во центарот на Скопје, поточно на улицата Климент Охридски. Па ајде да погледнете каква беше атмосферата таму и слушнете што ќе кажат случајните минувачи и играчите на игрите на среќа. А играм за децата, земам така. Да? А што обично? Милионер и од овие сакаат. Интересни се, обично се паја пак да си земат и така, интересно е. До мене е господин Павле, кој е редовен играч на играта Лото 7. Павле, кои се вашите седум среќни броеви? Моите се, имам 5, 13, 21, 23, 25, 35, 33, 35 и така. Али играм редовно, на пример, играм лото, две ливчиња по 360 денари, со два џокера ги играм, 720 денари, среда и сабота ги играм. И играм доме, стадов доме. Станете добитник на нашата премија, лото премија, да, како би ја потрошиле? Па сега ќе би раздели на внуците, да речеме, имам еден внук кој е студент на медицина и две близначки имам. 6 години, сега прво одделение ќе започнат у септември од синот, а ова од ќерката. Би дал на нив пак по еден стан. Добро, синот си има стан, ама сепак нешто и за внуките ќе дадеме. Така. И така. А дали некогаш еве си ја предизвикал среќата со играта Лото 7? Сум играл, да, сум играл. Не во скоро време, ама сум играл. Добро, а сега премијата вечерва изнесува над 1 360 000 евра. Што би направил со оваа сума, односно како би ја потрошил истата ако станеш добитник на нашата седумка? Па, не знам, би патувал негде со децата мои. Денешниот ден заедно со екипата на Државна лотарија го искористивме да се дружиме со верните играчи на игрите на среќа на Државна лотарија токму пред нашето ново отворено уплатно исплатно место кое што се наоѓа во центарот на Скопје на улицата Свети Климент Охридски. Па, драги мои, не заборавајте да си ја предизвикате среќата токму со нашите игри на среќа во ова наше ново отворено продажно место. Се надевам дека токму ова место ќе донесе многу среќа, многу големи вредни добивки од инстант лозовите, но и од играта на среќа Лото 7. Посетете го нашето ново уплатно исплатно место на Државна лотарија кое што се наоѓа на улицата Свети Климент Охридски. Ете така, е сега продолжуваме со нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Се е подготвено, но најпрво да се информираме сите заеднички за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за ова вечерашното 34-то коло е 739 260 денари. Фондот на добивки е 369 630 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2 750 000 денари. Топчињата може да паднат во секој момент. Џокер, пријателе, ви посакувам многу, многу среќа. Да видиме какви се добивки ќе ни донесе ова наше Џокер извлекување. За почеток, запишете го бројот 6. Првиот број на Џокерот е бројот 6. Одиме понатаму. Следниот број е бројот 6. Две шестки. Третиот број е бројот 1. Четвртиот број е бројот 8. Претпоследниот број е бројот 3. И последниот број е бројот 4. 661834. 661834. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај и пополека ќе привршуваме со вечерашното лото извлекување. Што ни донесоа броевите? Ни донесоа со четири погодоци пет добивки со вредност од 9726 денари. Со три погодоци имаме 47 добивки со вредност од 1035 денари. Со два погодока имаме 454 добивки со вредност од 107 денари и со еден погодок имаме 4216 добивки со утешна вредност од 30 денари. А веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2 милиони 800 илјади денари. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија вечерва добивка. На останатите, секако, повеќе среќа ќе им посакам во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Бидете секогаш во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Се гледаме идниот пат во исто време. Довидување.